Ние како Социјалдемократски сојуз се зафативме и нормално коалиционите партнери во владата се зафативме со решавање на овие предизвици кои што се јасно нотирани во програмата на владата представена овој месец, односно во месец јануари, која што беше изгласана во собранието, а што се однесува до барањата за промени на уставот, за промена на одредени аспекти на бројот на пратеници и така натаму, вие гледате дека веднаш по поставувањето на тие прашања и други политички партии излегоа со свои барања, кои што се исто така во рамки на еден таков процес. Тоа само значи дека за такви барања треба да се седне да разговараат сите политички партии во однос на промените кои што значат уставни промени. Тоа е процес кој што нормално трае институционално во подолг временски период и за кој што е потребно да се отвори постапка која што потоа поминува низ филтри на различни институции во државата и нормално низ консултативен процес.